se devojkite vo Slovenija, koga vidam plava devojka, taka odmah si pomislam da to je Slovenka in devojkite vo Slovenija se dosta otvoreni. Препорачувам на луѓето во градот Селје да повеќе си ги огледуваат утакмиците и да ни треба поголема поддршка од навијачите. Исто така сега играме квалификации во Лига Европа и ни е потребна поддршка од трибуните.